Македонска православна црква, Охридска архиепископија, Американско-канадска Македонска православна епархија, Соборен катедрален храм, раѓање на Пресвета Богородица во Стерли Хајтс, Мичиген. Драги браќа и сестри, во Соборниот храм на раѓање на Пресвета Богородица во Стерли Хајтс, Мичиген, во недела на 26 ноември 2017 лето Господово, по убавиот празник на благодарноста Thanksgiving, во нашиот катедрален храм ќе се одбележи и прослави 50 годишниот јубилеј на Македонската православна црква Охридска архиепископија. 50 години автокефалност, литургиски живот и многу работа на духовен план. Токму во овие денови на благодарење на Бога, за се ние ќе му се заблагодариме исто така и за нашиот 50 годишен обстој на Македонската православна црква Охридска архиепископија. По тој повод, драги браќи и сестри, торжествено го ве покануваме да присуствувате на Светата архиерејска литургија со која ќе чиноначалствува нашиот надлежен митрополит господин Методи во сослужение на повеќе свештеници од Американско-канадската Македонска православна епархија, а ќе започне во 10:30 часот. Во знак на благодарност на Бога, ве очекуваме сите да присуствувате на овој голем јубилеј 50 години автокефалност. Бог да ве благослови сите. Амин. Macedonian Orthodox Church, Охрид Archdiocese, Macedonian Canadian, Macedonian Orthodox Diocese, Macedonian Orthodox Cathedral, Nativity of the Virgin Mary, Sterling Heights, Michigan. Dear parishioners, brothers and sisters in Christ, on Sunday, November 26, 2017, in our Macedonian Orthodox Church, Nativity of the Virgin Mary, Sterling Heights, Michigan, a few days after the wonderful holiday of Thanksgiving, we will celebrate the 50th anniversary of the autocephalous status of our Macedonian Orthodox Church, Ohrid Archdiocese, from 1967 till 2017, along with the liturgical and spiritual life of the Macedonian Orthodox Church. In these celebratory days, we'll give thanks to our Lord for everything, as well as a half a century of obtaining our autocephality. With great joy, we divine invite all of you, all of our pious and believing people, to attend the Divine Liturgy, led by His Eminence our Metropolitan Methodi, together with additional clergy from the American, Canadian, Macedonian Orthodox Diocese, which will begin at 10:30 a.m. Let us all together give thanks to our Lord Savior, Jesus Christ. We await all of you in the large turnout for the 50th anniversary jubilee of our autocephalism. May God bless you all.